Драги сограѓани, денеска имавме една символична хуманитарна акција. Ние како социјалдемократи цврсто веруваме и се залагаме за вредностите на солидарност и помагање на сиромашните и немоќните. Токму овие вредности ќе бидат темелот на новата локална власт и на нас како идни советници на Советот на општина Кавадарци. Во нашата програма имаме повеќе проекти кои се наменети токму за посиромашните и социјално загрозените семејства. Како прво, со помош на владата, ќе изградиме станови за млади брачни парови, за социјално загрозени семејства, како и за самохрани родители. Знаеме дека голем број на млади брачни парови немаат доволни парични средства за да можат самостојно да си обезбедат сопствен дом. Покрај нив, во општина Кавадарци, голем е бројот на социјално загрозените семејства кои не можат да обезбедат дом за своите семејства. Токму поради ова сметаме дека општината треба да им помогне на овие семејства и да им обезбеди дом каде би можеле да создаваат сопствени семејства. Исто така, имаме предвидено стипендирање од општината на талентирани ученици и студенти кои немаат финансии за да го продолжат школувањето. Заедно со владата ќе воведеме и низа други мерки и програми со кои ќе го поттикнеме вработувањето на лицата од социјално загрозените семејства. Нашата цел е да создадеме една солидарна општина, општина која ќе се грижи за сите граѓани подеднакво.